На 23 август, четврток, е пријавувањето и запишувањето на учениците во средно образование во вториот уписен рок. Во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов во првиот уписен рок имаше пријавено 140 ученици. Во Гошовик Антиев во првиот уписен рок во двете пријавувања 155 ученици. Тоа значи дека и во двете средни училишта во Кочани за вториот или августовски уписен рок има доста слободни места за упис на нови ученици, бидејќи во гимназијата годинава има место за 272 ученици распоредени во 8 паралелки, а во Средното училиште Гошовик Антиев со новите профили воведени од лани, 442 ученици распоредени во 13 паралелки. По струки состојбата е следнава. Во Гошовик Антиев најголем интерес идните средношколци пројавиле за електроструката, каде што се има пријавено 87 ученици, 33 за собраќајната струка и најслабо годинава за машинската струка, или вкупно 35 ученици. Во гимназијата Лјупчо Сантов, поголема заинтересираност учениците пројавиле за економски техничар, зашто се имаат пријавено 77 ученици, а во обшта гимназија 63. Со оглед на тоа што годинава во Кочани има околу 320 завршени деветоделенци, до крајот на уписите не се очекува драстична промена во однос на бројката на пријавени ученици. Пријавувањето и запишувањето во августовскиот уписен рок е на 23 август, а резултатите од запишувањето и слободните места ќе бидат објавени на 24 август. Критериуми за избор се средниот успех на ученикот од 6 до 9 одделение, како и средниот успех постигнат по 4 предмети, мајчин и странски јазик и 2 предмета што се од значење за струката, средна вредност од поени за поведение, како и дипломи од освоени места на државни и меѓународни надпревари.